Тројца мигранти од Авганистан се удавија во сува река во Ѓевѓелија, а уште тројца се повредени. До несреќата дошло рано утрово, кога авганистанските државјани, од кои две женски лица и еден маж, се обиделе да ја преминат надојдената река, со цел да го продолжат транзитот низ нашата држава. По обидот за премин, заглавиле во надојдените води од обилните врнежи, пошто им се губи секаква трага. Според неофицијалните информации, двете удавени жени најверојатно биле сестри. Удавените мигранти биле дел од 26 члена група, која илегално ја преминала границата и од Грчка се префрлила на македонска територија. Останатите 23 мигранти биле спасени од страна на македонските безбедносни сили, кои вршат контрола на македонско-грчката граница. Некаде околу 5 часот сабајле пронајдена е групата која што е спасена со помош на Армијата на Република Македонија, екипи на Црвениот крст, на МВР и дел од противпожарната екипа на територијалната противпожарна единица во Гевгелија. Излечени се 23 лица, од кои три веднаш се транспортирани во медицинскиот центар во Гевгелија. Двајца се со видливи знаци на хипотермија, едната особа е со скршеници и едниот е во придружба на тие три лица. По превземените мерки од страна на полициските службеници, пред пладнето безживотните тела на трите удавени лица се пронајдени. Останатите 19, кои успеале да ја избегнат опасноста од надојдените води, се чувствуваат добро и во моментот се сместени во транзитниот центар Вино Југ.